Мултиетничка струга ја слави различноста во пресрет на новогодишните празници преку музика, песна и игра. Младите стружени од сите етнички заедници докажаа дека се еднакви. Македонци, албанци, турци, власи и роми, сите различни, но со една порака, со позитивна мисла да се живее сплотено и заедно. Главната цел на нашиот проект е спојување на различностите. И овој настан е дел од тој проект. Називот на проектот е Декада на припадност, што значи сакаме на еден позитивен начин да им покажеме на граѓаните од југозападниот регион, меѓу кои што е и Струга, дека може да припаѓаат на овој регион и да ги ценат различностите, бидејќи тоа е едно богатство и благосостојба. Музиката е универзален јазик, па затоа е формиран и мултиетнички хор кој ги обединува средношколците од различните етнички групи. Имавме прилика да се дружиме со многу други деца и многу ни се допадна тоа што бевме во дружење цело време. Што изведовме? Ја изведовме песната Ода на радоста. Радост бистра у Бош чиста керко одели. Настанот се планира да стане традиција, бидејќи на овој начин се дружат учениците од различните етникуми во градот. Конкретно за настапот се спремавме активно два дена, значи имавме генерални проби, секој вторник и четврток, еден месец. Конкретно, многу добро го прифативме проектот, презадоволни бевме од тоа што бевме повикани, децата беа презадоволни од учеството. Проектот Декада на припадност, славење на различностите, ќе се реализира во наредните 3 години со финансиска поддршка од Европската Унија. Во проектот учество ЗЕДОА 150 ученици од сите училишта во Струга и Струшко.